И оваа година наставниците и учениците од Основното училиште Раде Катавче како дел од еколошката интеграција ќе учествуваат на наградниот конкурс Еко пакет Македонија 2016. Нивна задача беше да изработат три уметнички дела од тетрапак амбалажа на тема Еко град и со истите да аплицираат на наградниот конкурс до 15 мај. И оваа учебна 2015-2016 година, како и минатата учебна година, нашето училиште како дел од еколошката интеграција ќе учествува на наградниот конкурс Еко пакет Македонија 2016 година. Во текот на првото полугодие, јас и координаторот од нашето училиште, наставникот Драган Трајчев, бевме на кратка обука која се одржа во Скопје, каде беше презентиран овој проект Еко пакет Македонија, беа предложени критериумите по кои треба да се осмисли едно уметничко дело, кое нашите наставници и ментори го изработуваа од селектирана тетрапак амбалажа. Имаа два-три месеци да соберат тетрапак амбалажа и да започнат со изработката на уметничките дела на тема Еко град оваа учебна година. Тројца наставници, Елизабета Зафирова Стојанова, Јасмина Ефремова и Виолета Ангелова од одделенска настава, се тројцата наставници и ментори кои со по пет ученици изработија три уметнички дела. Беше формирана училишна комисија која одлучи која од трите уметнички дела ќе биде прво место. Тоа е уметничкото дело Шарена приказна на наставничката Елизабета Зафирова Стојанова. Второ место освои уметничкото дело Вози велосипед на наставничката Јасмина Ефремова и третото уметничко дело Дизни еко град на наставничката Виолета Ангелова од одделенска настава. Училиштето Раде Кратовче веќе секоја година активно се вклучува во повеќе еко проекти кои се од особено значење за училиштето.